Добро вечер, драги гледачи, драги моторџии. Доредојавте во новата епизода на Мотокаст. Мотокаст е емисија во која го промовираме мотосветот, ја промовираме мотокултурата и емисија со која се обидуваме да придонесеме кон создавање на еден модерен и безбеден мотосвет. Тема на оваа емисија ќе биде одржување на моторите. А како дојдовме до таа идеја, ќе ви кажам. Разговарав со неколку мои другари моторџии и им поставив неколку прашања околу одржувањето на моторите, да видам колку знаат, за да имам ориентација кога ќе зборуваме на оваа тема во емисија. И испадна дека, иако сите сме силни моторџии, многу малку знаеме за одржувањето на моторите. Така што решивме оваа денешна емисија да ја посветиме на одржувањето на моторите, за да научиме нешто повеќе или да го потврдиме она што го знаеме, без разлика дали сме искусни моторџии или сме почетници. Секако верувам дека нешто ќе успееме да научиме, со што нашето патување или нашиот живот на две тркала ќе биде истовремено убав, возбудлив, ќе уживаме, но исто така ќе биде и побезбеден. Што значи дека без разлика дали сме искусни или сме почетници, одржувањето на моторот е многу сериозна работа и многу важно за нас, за да имаме безбеден живот на две тркала. За да добиеме одговор на прашањата поврзани со одржувањето на моторите, ние вечера имаме двајца одлични гости, двајцата долги познавачи на моторите, долго време мајстори, механичари, секој во својот град оставиле трага и се многу години. И јас ќе преминам кон представување на нашите гости. Со нас вечерва е Сашо Макаловски од Скопје. Јас минатиот пат кога зборувавме, разбрав, може би погрешно, дека 35 години веќе ова го работиш, од прилика. Здраво, 34 34 години. Близко. Така. И со нас вечерва е Марко од Белград. Марко, нисам те питao, еве сад те питам, колку година радиш као механичар и радиш со моторима? 2000 година. Од 2000-те? Да. Значи, тоа е 24 години, тоа е стварно пуно. Ви благодарам на двајцата за гостувањето, за тоа што одвоивте време да бидете со нас вечерва. И јас, за да започнам, Сашо, те прашам тебе, што значи една рутинска проверка за мотор? Што значи, еве јас, како моторџија, треба да одам на пат и треба да направам проверка на мотора. Што е она на што би требало да обрнам внимание? Па внимание треба да се обрати нормално пред тргање на својот мотоцикл, почетно од гуми, воздух, течности, улје, антифриз, нели тоа, ланец, доколку моторот поседува ланец, ако не е кардан, и гориво. Гориво. Така е, без гориво не се оде нигде. Тоа се некои работи стартни што секојдневни, да речам, а сервисните работи се во поголем временски интервал се прават, така да. Така. Марко, ево улазиме у овој дел, ми смо поделили емисија на 2-3 дела. Прве е онај основни дел, како можемо ми, моторџи или бајкери, сами, без мајстора, да провериме дали е мотор добар, оно што е оно што минимум што можеме да провериме и колку често треба тоа да радиме. Од тога сервисnog интервала кој е прописан за мотоцикл, наравно, типу тоа е нешто што може да ради с време на време да провери ту количину течности у расладном систему, улја, наравно, притисак, основне ствари, затегнутост ланца, дали га е прописно очистио, подмазао, дали е затегнут. Тоа е нешто што свако да зна ко вози тај мотоцикл, наравно. И тоа е отприлike тоа што би било нормално, евентуално ако е мало смелiji, провери какво е стање батерije, допуна батерije, дали е у реду се sa генератором и реглером. Така е неко мало као смелија. Ово су основне ствари koje sam rekao da normalno za svakog korisnika.
Ako to ne može da čuje od nekog svog, ga može da pita doktora svog šta ti pažnju s vremena na vreme, to je u principu okej. Тако, Сашо, колку често треба да проверуваме улје на моторот? Значи не зборуваме сега за редовниот сервис, туку колку често јас како моторџија треба да си го проверувам улјето на моторот. И како да знам, да речеме дека треба да го сменам или како да реагирам? Па, секако проверката на моторното улје во моторот се проверува малте не. Доколку моторот е принов, нема потреба од проверување, на сервисен интервал се менува и веќе на една-две промени ќе добиете вие резултат дали треба да го следите или не, троши улје, не троши. Додека по старите мотори што можно е да трошат улје, на секое движење надвор од град на некоја си вожња, треба да се провери, сепак да биде на максимум, да не биде оставен моторот без улје, за да не дојде до механички проблеми. Така, те прашувам бидејќи не сите во мотосветот имаат нови мотори, нели? Точно. И треба да знаат да проверуваат колку често и така. Значи при секој излегување надвор од град или на подолга вожња да... Па на подолга вожња, да. Значи после изминати 1500-2000 километри од променат, од сервис направен, да си го следат нивото на улје за да биде, нели, во возна состојба добар моторот. Добро, а ако те прашам, да речеме, јас имам една навика и многу ми се смеат другари и моторџи, а и луѓе што возат коли, јас и на колите и на моторот гумите ги проверувам еднаш неделно. Пред патување секако. Но какво е твоето искуство и што кажува твоето искуство? Како треба да се прави проверката? Па треба да се проверува нормално, затоа што не знаеме во текот на едно неделно возење може да, нели, да се нагази некој си предмет кој ќе доведе до мало издишување на гумите и доколку се проверуваат често, ќе бидеме сигурни во гумите дека се исправни. Значи не е грешка да се проверува на секој излагање надвор од град или еднаш неделно, на 2 недели. Не е грешка се, некој тоа не го прави. Мене ми се смеат. Многу често ги проверуваш. Јас имам став дека треба да ги проверувам и тоа го правам. Све е позитивно тоа, добро е за себе, нели, да. Така. Марко, може да нам кажеш што би могло да крене лоше ако не провераваме гуме, ако гуме нису добри? Една ствар, тоа углавном највише има везе со категоријом возач. Гума добра, лоша, наравно да никој не воли да вози лошу гуму или ти стару гуму. Углавном варирају од начина вожње, типа мотоцикла. Та лоше може да поđe, па онако отприлике па може свашта лоше да поđe. Како е било оно на српском? Гума главу чува. Жалосно е тоа што ми, у принципу, код мене у мом сервису махом, углавно се корисника кои траже половни, купуju половне гуме, не знајуći да е та гума веќе трчала. Второ, ја то не одобравам, али то ствар финансиска, тако да ту не могу да кажем. Насумично гуме по дебљини шари до ту години производња, у принципу не распитају се благовремено шта е добро за тај мотоцикл. Гуме су широк асортиман и не носе сви мотоцикли исте гуме. Узиром на снагу, на тежину и тако даље. Добро. Сале, јас еве лаик сум и ме интересира зошто некои другари моторџи менуваат гуми на 2-3 километри, некои на 20 километри. Во моето искуство, речеме, кај мене, гуми су менувал на 12, 13, 15, па и повеќе 1000 километри поминати. Гумите релативно треба да се менуваат во временски интервал до 3 години старост, 4 више преминува некоја си безбедносна граница. Така?
или на изминати километри. Зависи од типот на моторот, како што рече Марко. Значи, спортските мотори кои ги трошат побрзо гумите не може да поминат. Не може 3 години, дури 2 пати у сезоната менјаат гуми. Поминуваат можда 5, 6 до 10.000 максимум, зависи од типот на возачот. И тоа е што мора да се променат, а кај луѓе, возачи на мотоцикли што не се потрошени гумите и мислат дека му се добри, као шара има уште и може да ги возат, преминуваат онаа старосна граница, да речам, и гумата го губи својството на квалитетна гума, преминува као пластика и тука доаѓа до намалена безбедност, лично за шоферот, затоа што може да лезне и последиците може да бидат големи. Значи пораката од тебе овде е, ако се убави на изглед, ако се стари, треба ги смениме. Треба да се променат, да. И не само гумите, наговестувам и вентилите на тубелес, вентилите на гумите. И вентилите. Јас наговестувам со секоја промена и вентили да се менуваат, затоа што се имаат случајно некои работи и препорачувам за безбедност да бидат сменети. Така. Марко, ти си поменуо код овие рутинетски провере да се провери ланац. Јел добро затегнут, nije добро sad ја као лаик читао сам неде 3-4 сантима нешто, али не знам тачно. Може да нам објасниш како би требало да изгледа провера ланца, дали е добар и дали могу да крене на пут sa tim lancem? Lanac, da bi se proverio zadnji točak, mora da ima oslonac mi to kažemo štend, jel? I takođe od tipa motocikla zavisi taj raspon rastegljivosti, da li je od 5 mm kod nekih i do 45. Tu postoje još neka druga sredstva koja je otprilike malo delotvornija kad se ostane da bude podmazan. Naravno, dođemo do toga da je lanac s jedne strane više istegnut, s druge strane da ne možemo da dođemo do tačnog lufta koji je i onda naravno to u vožnji se odražava i na zvuk tog lanca i u samu vožnju nije udobno. Dobro, a Sale, kako da znam, јас како лаик го чистам, го подмачкувам ланецот редовно? Што значи редовно прво? Да знам дали јас точни информации имам и дали добро тоа го правам. И второ, што ако не го правам тоа? Па вака, редовно чистење на ланецот и одржавање е на изминати километри, а не на временски интервал. Значи, така? Да речам некој на 500, некој до 1000 километри, во сувиди временски интервали на возење, до 1000 километри може да трпи ланецот од претходно подмачкан, исчистен подмачкан, нели, затегнат нормално, а во врнежливи услови тоа треба да се прави почесто на 500 километри заради чување на ланецот, нели, да не дојде до сув ланец, се брзо растегне и промена ќе следи побрзо него што е потребно. А добро, што значи, вие стручно кажете, треба да се промени ланецот. Многу луѓе не го прават тоа, нема пари сега, се мисли, утре ќе оди. Што значи ако не го промени ланецот, ај заменување? Што може да се случи? Па се случува, како што рече Марко, недобар звук, недобро шалтање на брзините, ги јаби зупчаниците и кога ќе треба да го промени ланецот со некој си одредена сума на пари, повлекува да промени зупчаници веќе и поголема сума ќе си ја. Така да одржувањето на безбедност? Од страна на безбедноста може да настрада ланец да се скине, а тоа е неугодно.
може кажи, да биде кажи ни што значи неугодно. неугодно. Слободно. Ланецот во правец на движење може да се заврти позади звезда и удира во репот на моторот, а ние седиме на репот, значи може да бидеме повредени со трагични настани. Ланецот е како моторна пила, сече. Така да не треба да се дозволи да се чека последна граница за промена на ланец. Боле кратко порано, него касно со последици. Така. Дали има типичен интервал временски за сервисирање на моторот или треба по километри или како е најдобро да се прави? Дали има разлика меѓу туринг мотор, спортски мотор? Збориме за течноста за кочници? Не, општо сега за сервисирањето. Фабриката одредила за временски интервал од 5000 км, да речам, претежно на моторите за сервис. Тоа е наменето за улје и филтер за улје промена. Како што рече Марко, претежно за филтер воздух е до 15.000 км. Моторите од поголемата, да речам, туристичкиве мотори што се као Голдвинзите менуваат почесто до 10.000 км, а другите све се на помал километража. Фабрички е наменето да се троши, да се менува сезоном улје еднаш во сезоната или на одредена километража. Така? Доколку се помине нормално поголема километража, тоа се прави, нели, 2 пати годишно. Ако не се помине километража, потребно е еднаш годишно. Некој тоа го прави, го почитува, некој добро е ке тера и тера, па последиците си ги сносат самите возачи. Така. Добро, ние во Мотокаст се обидуваме да промовираме безбедно возење, односно и ова што го зборуваме денеска е заради безбедност во возењето и се обидуваме да промовираме, нели, добро однесување во тој смисол, а не занемарување на моторот. Марко, како би ја као лаик могол да приметим дали е акумулатор добар или нема начин, јасно морам да доđem код мајстора да то проверимо? Ќе вам речи, у принципу тоа е чим се првом приликом стартување мотора задеси неки мук да он неće да окрене мотор, по следеći покушају рецимо да се деси да он ипак тргла и упали, то су први знаци да njemu voltaža pada ispod propisane granice. Granica je 10 volti u alasovanju, tačnije u paljenja, donja granica je 10 volti. Sve što ovih novih motocikala, to je već u principu ok, kod malo starijih već su te žice zamorene i tako dalje, ta struja malo duže putuje, pa onda kasni u punjenju, pa posledice po akumulator naravno po ostalo. Mala edukacija kod majstora kako se koristi Unimer i vrlo lako ćeš sve da proveriš sam. Tako. Dobro. Сега имам едно прашање, ова сме го зборувале, ама заради гледачите, како да се осигурам дека, или како да проверувам дека штендерите, дали страничниот, дали централниот се во ред и дали како да знам дека се тоа во ред. Ова го прашувам бидејќи јас имав една непријатна ситуација при што страничниот штендер не се отвори доволно, а рутински, нели секој ден работа го паркира моторот, тоа го правам со години. Моторот ми падна. Не се отворил штендерот до крај. На крај дојдов кај тебе да видиме дали штендерот е добар или не. Но сепак излезе дека е моја грешката. Но нели, ќе ми се смеат сите поискушни моторџи. Не. Се случува, кај мене се случи, но како да бидеме сигурни дека штендерите се добри и безбедно е моторот да го оставиме таму кај што треба да го оставиме? Или треба да се подмачкуваат како? Да, треба да се подмачкуваат, нормално тоа е во склоп на одржувањето. Штендерот да се затвори сам не може, значи е тоа грешка од самиот возач. Значи треба да се дури 2 пати провери дека е спуштен, дека е отворен штендерот, страничен, за да не дојде до несакани дејства
и да се провери подлогата, нели, дали е бетон, земја, да не пропадне, па да се навали моторот, тежок е за задржување, може до повреда да дојде. За страничниот штендер, а за централниот, нормално исто, ако се враќа сам федери да се на место све исправни, нема што друго. Исто при подигање на заден штендер, централен, да се подлогата да биде само цврста и нема проблем. Така. Марко, за тебе имам едно питање. Дали се исплати или знам да неки другови купуju најскапље лубриканти или средства за улја и светок, најскупле. Колико е битно да е средство кое купимо, течност кое купимо да е најскупљи или на шта треба да обратиме пажњу кад купуваме? Дали се ради о моторном улју, дали се ради о течност за кочница, за кумплуг, за било шта. Дали е цена увек у питању или на шта треба да обратиме пажњу? Не, sad pitanje cene manje više bitno. Bitno je da se ta ulja, ta maziva kupuje od renomiranih proizvođača koji su već na tržištu dugo. Kod proverenog prodavca to je u principu najbolje. Ali opet savete najbolje daju mehaničari koji već imaju dosta iskustva sa znaju za koji motocikl, koja gradacija ide, to ima vozi, to je isto najbitnije. Сале, кога ќе го донесам моторот кај тебе за редовен сервис, Да. што тоа значи, што ќе правиш ти? Значи, сега зборуваме за сериозно, ја го носам моторот и сакам све да провериш, ти си имаш принципи на работа, што све ќе направиш? Па, редовен сервис се подразбира, прво ќе тргнеме од промена на улје, филтер улје, за филтер воздух доколку е дојде на границата од поминати километри нормално и тој ќе биде променет, проверка на кочници, воздух во гумите, ланец, дали е во нормална позиција затегнат, сигнализација нормално ќе биде проверена, нели, осветлување што светла, може се деси автоматче да не работи на предна или на задна кочница. Антифриз нормално исто во тоа припаѓа проверка и тоа е суштина што би бил некој сервис, да речем, редовен, а поголем сервис се опфаќа, нели, промена на плочки, кочници, до кога и тие ќе бидат потрошени. Све зависи од возењето, од километражата, како се поминува, така потрошеност доаѓа до делови на мотор. Истото прашање би го имал кога зборувавме за гумите и исто и кај кочниците, кај плочките. Јас веројатно возам помалку агресивно, не толку брзо и така натаму, не знам. Да. Знам дека сите мотори што ги возел многу време ми траат плочките на кочниците, но некои од другарите многу често, почесто ги менуваат. Дали купуваат поевтини па треба ги сменат или едноставно порадично возат? Да, игра улога и квалитетот на самите кочници, цената, поскапите, Значи, нормално поскапите поише траат. Траат, да. Така. И секако типот на возење. Типот на возење се разликува градско возење и на отворено. Помалку се користи кочница на отворено, додека градското возење нормално дека се употребува почесто кочница, така да побрзо се троши. Трајат може и 20.000 километри едни добри плочки. Значи едни добри плочки би требало 20.000 км да 20 траат. може да и повише, све зависи од типот на возење и од возачот. Има возачи кои стискаат газ и кочат на семафорци, така да трошат побрзо плочки. Значи стандардно би требало со нормално возење да истера 20.000, но ако сме малку агресивни, тогаш побрзо ќе се потрошат. Побрзо се трошат или Така. повише ако патуваме, па подолго ќе траат. Така, така. Добро. Марко, ме чуеш? Čujem odlično. Одлично. Да се вратиме со тоа мало. Реци ми, колку е важно да пратимо упуства производача
za sam motocikl, koji je rekao recimo ulje se menja, recimo sad kod modernih vozila dobijemo informaciju tamo uputstvo da se ulje menja na 30.000 km, tečnost u kočnicama na 25.000 i ne znam šta, ili ipak to treba da se sa vama konsultiramo, jer svi različito kažu, zato ovo pitam. Pitam jednog čovjeka, kaže, ja menjam kako piše u uputstvu. Idem kod majstora, on mi kaže, ne, kod nas je sigurnije da promenimo na, ne znam, 5.000. Koje je tvoje mišljenje? Šta bi ti rekao? Koliko treba da pratimo uputstvo proizvođača ili da ipak idemo po iskustvu? Previše prepustio da se ipak sa majstorom, pošto je zamena ulja poručljivija na tih 5.000 km zbog puno aditiva ima u benzinu. Sam taj je u nekom visokom kvalitetu kao što je negde drugdje u inostranstvu, možemo to da produžimo, taj servisni interval. Najpametnije je promeniti na 5.000 km, 5 do 7.000, ali 5.000 vozačima, kažem, ovi što više putuju i koriste motocikle za put, onda kod njih je taj servisni interval malo duži. Eto, počnice to definitivno toga da to bi trebalo kod svakoga na godišnjem nivou, da reći šta kad treba da se radi i da vodi naravno evidenciju kad je šta radio. Tako. Sale, koji se, evo ti si iskusen svakodnevno kad tebe влегуваат много луѓе, кои се најчести грешки што ги прават оние моторџии што самите сакаат да се грижат за својот мотор? Па грешки се во пумпање на гумите, атмосфери, да речем. Ако не си информирани, неточно ланец не на време исчистен, подмачкан, затегнат, мора да се консултираат со мајстори, како и ние што нешто не знаеме од други сфери, прешуваме. Ќе се потрудиме да дознаеме нешто или ќе се повикаме на мајстор. Сами сигурно одат до една граница каде што мислат дека знаат, а тогаш и се греши. Те гледам дека вака се мислиш и внимаваш што ќе кажеш, да не издадеш нешто, кажи некоја да не издадам, анекдота, тоест навредам некога. Нема да кажеме име, ама ете, биди слободен, кажи некоја анекдота или смешна ситуација или неубава ситуација кога од овие што самите ги одржуваат моторите, што ја направиле, па доаѓаат кај тебе, бараат спас. Па вака се, секојдневие има од луѓе што направиле грешки. Не завидувам ја на тоа, излагам во сусрет како треба да биде направено, ќе му покажам, ако може понатаму самиот тоа да го направи, нема проблем, ако не, нека се повика на мајстор, нели, некогаш, не некогаш, него и секогаш треба да биде како што треба моторот заради лична безбедност. Сепак треба да се праша нешто ако не се знае, за да се направи како што треба. Значи, твојата препорака би била тука, тоа беше следното прашање, ти на некој начин ми го одговори. Ако не се 100% сигурни, да не чепкаат многу, да си подат кај механичар, да си го серијат моторот како што треба. Нормално, не можеме сите све да знаеме се, тоа е. Така. Марко, да те питам, кој би основне алати треба да има свака од нас кој вози мотор, иде на путувања, значи нисам механичар, нисам мајстор, него ето, требало са мном да имам нешто, да на пут ако нешто деси да могу да реагуjem. Што е оно што би требало свака од нас да има? Да, не знам. Неки комбинирке, комбиновани шатцигер, неки тип тоа е свима у принципу сет за репарацију гума кој може да реши у случају да избуши гуму негде, ето тоа е
neke osnovne stvari za neke sitnice. Uglavnom, možeš da poneseš pola radionica džaba kad ne možeš da to da napraviš. Da, To kažem, dovoljno je. to je. To sam htio da kažem, ja mogu da uzmem cijeli alat koji imam kući, ali kad ne znam da popravim, šta će mi? Pa, Ali dobro, da, neke Uglavnom, stvari da. osnovne treba da imamo, znači sa nama da bi mogli da da intervenciju. Ono što si pomenuo, set za, ako se probuši guma da imamo onaj, kako si ga nazvao taj set? za, Da, to je pametno, ja nikad ne nosim, a dešava se svašta, tako da eto, to je nešto što trebamo imati na umu. Da li ima način kako, osim dođenja to kaj vas u servis, kaj mehaničar, način kako je nije motorđijite, što sme laici, da se informirаме, да знаеме сите овие работи. Зошто го кажам обидејќи често пати многу мотоџите на година, 2, на 3 менуваат мотор. Не е важно дали купуваат нов или половен, ги менуваат. И сега треба постојано да памтат нови информации, овој мотор е ваков, тој мотор е таков. Кој е најдобар начин да се информираат и како да знаат што треба со својот мотор да прават? Од ова аспект гледано. Па со секој нов купен мотор или променет, треба да се информираат, да речеме дека тој следен мотор што купиле е на кардан, нема ланец. Значи ги изоставуваат тие обврски околу моторот со ланец што е. И А добро, карданот не бара одржување, не се прави ништо. карданот има количина на улје која се менува на дури до 50.000 километри, така да нема одржавање. Тоа е само на изминати километри, али на поголема Така. помината километража, така да доста зимаат од тие мотори, као го решиле проблемот со чистење, подмачкување, ланец, промене. Така. И јас сега помислам на тоа. Али, да, тоа не го користат сите мотори, мислам, не се на кардан, така да со секоја промена на мотор ќе си одат со прашања што за тие мотори треба одржавање. Добро, значи карданот го решивме, другиот мотор што ќе го купам ќе биде со кардан, за да не се мислам за ланецот. Марко, е ли имал неки савет да даш овим почетницима, они кои се постали моторџија или бајкери како и зову, или можда за оне кои возе, кои саме одржавају мотор, неки савет за нив на шта би требало највише добро да пажњу, да би били највише безбедни. Све друго е остало, паре су паре, све ќе да се купи, али безбедност е прва. verovatno imaju dogovor sa svojim mehaničarem i od njega primaju kako bi trebalo da urade, a ovi novopečeni motoristi, povete njima prvo i osnovno moraju da znaju zašta im treba motocikl i iz kog razloga i tipožu da žele da ga posjeduju i u koju svrhu. Ima nekoliko motocikala snaga i performansi. U principu je moj savjet novim bajkerima da prvo razmisle da se, što kažu, odluče na određenu marku i ostalo što bi zadovoljilo njihove potrebe. Добро. Сале, ако би те прашал, вака некој искуство, си бил на пат, знам дека ти си моторџија, возиш со години. Прво не те прашав, ги видов кај тебе во работилница многу пехари. Во што се тие? Тие пехари се од извозени дел трки, дел од надпреварувачки аспект. Имаше во Македонија тие релиња што се правеа, така? Мотоконцентрации од кичево кружни трки, од надпревари. Се од надпревари. Браво. И као полно пехари има таму, значи не е еден. Да, има, се освојувало. Так, браво. Сега да те прашам,
веројатно една од најмразените работи е ти си моторџие, тргнуваш, одиме на тура, возиме, ама ти си само мајсторот таму и ако се случи нешто, сале го викаат. Ако Дали се случило овакво нешто? При возење треба да поправаш сега некој мотор. Се случило на неколку пати. Дај ни некој пример, објасни ни како изгледа тоа. Посакувам да не се случува, али кога веќе се вози, изложени сме и на секако вид на случување. Пример, подалечно 96 идевме за Тунис, па имаше кинење на ланец, па најдовме ланец таму во Сицилија, па монтиравме, правевме, завршивме, продолживме понатаму. Имало ситуации со незгоди каде што можело да се санира моторот за да може да се продолжи и тоа се случувало нормално. Кога сум во блискост, секогаш сум помагал колку можело да се заврши работа, нели да се продолжи понатаму, да. И дефекти и од незгоди. Така. Имаш некоја посебно интересна или анегдота што се случила или нешто што се случило кога сте патувале, кога се расипал некој мотор или нешто? Па има многу, не една. Има со електрика, да речем, на моториве имало проблем, механички проблем, широко и долго тоа трае. Со гуми нормално, со губење на... Има доста... Сега кажеш, има многу такви ситуации. Има многу, на која да се сетам, ти се препознаат луѓето, ако ја кажам. Добро. Марко, слично питање да поставим, се дешавало да, рецимо, донесуте неки мотор кој, ево, по бом младичко мишљење, тоа е хаварица мотор, од тога нема ништа. Е се десило да донесу такав мотор и да го склопиш опет и да тоа буде супер? Ситуација се мени дешава малтеле сваки дан. Значи има тога? Да. Би има тих ситуација, могу речи, учесталих код мене, то бар стичите се у џаковима, у кутијама, службе, па нас петора истоваруваме, вратимо го ми у живот. Значи тоа све на делове то, а ви опет то вратите у живот? Да. Тоа бих хотел да видим како е тоа могуќе. Боле да не видиш. Боле да не видиш, лепо изгледа крајни резултат, што мој колега сигурно зна, а тај меѓурад онако може да се сложи в принципу заузима пуно меморијскog простора, што би рекли. Ако туго трае, тоа е ситуација која у принципу тих наши клиената си помало губе стрпјење, ал да би то било, за тоа треба јако на пажње, баш дебеле посвеќености. Време. Да било 10/10. Стручњака може да приđe и да не може да наđe ман. Било некада или ти не знам шта. Так, Салеве, исто да те прашам и тебе. Се случило, знам дека кај тебе во работилница кога сум доаѓал, гледам растурени делови, но дали се случило баш вака нешто? Нема зборуваме за најлошиот дел, веројатно било сообраќајка или што и да е, растурен мотор, но ќе донесат мотор во делови и сега ти имаш задача да го склопиш. Хаварица на уништен мотор. Прашањето е дали има вишок делови. Дали успеаш да го склопиш и дали се прави, си правил вакви работи, на крај да луѓето земат исправен мотор. Да, имало такви ситуации, често ги има. И од сообраќајки, и од кварови. Нормално, како што рече Марко, време, посветеност, концентрација, се прави све како што треба, со нови делови, со половни, со делови кои може да се поправат
и доаѓаме до крајниот резултат да биде моторот во исправна состојба за возење. Так, супер. Марко, ево при крају смо, имаш ти неку поруку за почетнике, моторџије, бајкери, или они кои гледају овој емисију и желели би да купу мотор, да возе мотор, или имаш неку поруку за овие луѓе? За нашите гледалци. Имам поруку, мотоцикл е јако леп и може да открие неке нове ствари, нека нова познанства, лjude нешто лепо, приуштите то неко путовање за којим сви ми жудимо и стремимо ka томе да више сврха и наравно да путуемо и да видимо нешто непроценjivo. Гледати, учествувати у тој природи, те природе и свега тога и тих људи koje srećeš usput, jer jednostavno taj naš nema granice, nema nema ima veru, nego nema ovu, kako se kaže, da, religiju, naravno, da. Drugima pomažemo, to je nešto što ne voze motocikle ili ti nisu probali, je naš odnos koji mi imamo i sretnemo se na putu, njima to zvuči, oni nas gledaju mnogo, da svako ko ima priliku da položi za motocikl, priušti motocikl, neka to uradi. Сале, прашање за тебе, дали имаш некаква порака за нашите гледачи или за оние што седат, гледаат, сакаат да купат мотор, не се сигурни, или оние што купиле мотор, ама уште не знаат многу што? Што би им порачал? Порачувам да се консултираат со веќе искусните возачи што возат за околу возењето, за одржувањето. Добро хобие, убаво хобие, помага во секојдневието, во гужвие, во уживање, да си купат да возат. Да си купат и да возат? Да. Така е. Драги мои, сега е време за рубриката Мотообјектив. Добре дојдовте во Мотообјектив. Дали некој ще се запрашале како се вози во група или доколку сте наблюдувале поголема група моторџии, како поминуваат покрај вас, сте помислиле како се организирани? Денес во Мотообјектив ќе ви ги представиме основните правила за возење во група. Водачот на патот е шефот или роуд кептен. Водачот на патот е шеф на групата, алфа и омега, од првиот момент до последниот. Нема демократија кога се води во група. Кој не е спремен за тоа, не треба ни да се приклучи на групата. Сепак, водачот на патот ја презема и целата одговорност за безбедното возење, го одредува возачот одзади, типот на возење, лесно, умерено, спортски и така натаму. При најава за возење или патување, водачот на турата мора јасно да ја објави маршрутата, сите потребни детали и мора да се придржува до нив. На возење одиме подготвени со полн резервар. Ова правило не бара објаснување. Паметно да се избере бензинска пумпа со поголем паркинг како почетна точка за средба, за да можат луѓето што доаѓаат од различни места да ги наполнат резервоарите. Во ова правило би ја вклучило и врската да се пристигне со регистриран, технички исправен мотор и со соодветна опрема. Пред поаѓање. Непосредно пред поаѓањето, водачот на патот треба накратко да ја опише маршрутата, да ги повтори основните знаци за комуникација што ќе се користат и јасно да наведе кој е капетан на патот, а кој е помошник одзади. Формирање на колона. Формирањето на колона е еден од најважните елементи. Правилата се повеќе или помалку униформни на секаде низ светот. На чело на колоната е капетанот на патот или некој на кого му ја делегирал оваа должност. Зад него доаѓа најспориот или најнеискусниот возач, оној од кој се очекува да вози најбавно, а потоа наизменично се менуваат искусните и неискусните возачи. Назад е нужно да биде еден од најискусните возачи. Важно, постојат неколку едноставни правила за возење во група. Возачите возат во цикцак распоред. Растојанието помеѓу двајца возачи мора да биде 1 секунда, или доколку возите со околу 70 км на час, околу 20 метри.
А ако возиме побрзо, тогаш растојанието треба се зголеми. При влегување во кривина, цикцак распоредот се менува во линеарен, а по излегувањето од кривината повторно се формира цикцак. При менување ленти, на пример, на автопат, капитанот на патот прво се префрла на втората лента, пошто следи помошникот одзади и дури потоа се префрла остатокот од групата, одржувајќи го распоредот. Ова спречува други возила да влезат во колоната. Кога застануваат на раскрсница, возачите формираат компактна колона од парови. Со поминување на раскрсницата, тие веднаш почнуваат да го формираат почетниот распоред на цикцак. Строго е забрането пристигнување во група. Запирање на групата. Капетанот на патот мора да избере доволно просторно место каде што целата група може безбедно да застане. Ако е на отворен пат, запирањето мора да се изврши на таков начин што никој не го попречува безбедното одвивање на сообраќајот. Ако возачот мора да застане поради виша сила, несреќа или дефект и има потреба од помош, тој им сигнализира на другите да застанат. Грижа за другите членови на групата. Возењето во група е колективна активност и сите возачи, освен за себе, мора да се грижат и за останатите членови. Правилото е едноставно. Секогаш следете каде е возачот зад вас. Ако повеќе не го гледате во ретровизорот, забавете ја брзината, доколку е потребно, застанете и почекате да се појави. Ова важи и за капитанот на патот. Групата никогаш никого не остава за себе. Непочитување на правилата. Возачот кој не ги почитува правилата или сообраќајните прописи и ја загрозува безбедноста на патувањето, при следното застанување мора да биде предупреден од капитанот на патот за несоветно несување и, по негова дискреција, дури да го исклучи од групата. Ви посакувам многу безбедни и среќни километри возење во група. До следната епизода Мотообјектив, бидете ми живи и здрави. Како што ја привршуваме денешната епизода, драги гледачи, само накратко се навратиме на она што зборувавме денеска. Денеска зборувавме воглавном за различни аспекти на одржувањето на моторите, најмногу од безбедносен аспект, и во одговарањето на прашањето што е тоа што значи безбедност и како да го одржуваме моторот, ни помогнаа денешните гости. Мојата благодарност за Сале и за Марко што ни помогнаа да одговориме на овие прашања денеска. Благодарам на вас што не следевте во денешната емисија. Ние исто така би сакале да слушнеме и за вашите искуства, што е она што вие го знаете, кои се вашите искуства, и слободно ве молиме да ги споделите со нас, поврзете се со нас на социјалните медиуми, социјалните мрежи и дајте ги своите коментари. Ако оваа епизода ви се допадна, ве молам лайк и subscribe и секако шеар со вашите пријатели, роднини, сите оние што ве следат на социјалните медиуми. И секако останете со нас и во следната епизода на Мотокаст, а до тогаш да сте ми живи и здрави.